Американците се на чекор до преломен момент во нивната автомобилска историја. Годинава се очекува за прв пат да се продадат повеќе од милион електрични возила, а можеби и да надминат 10% пазарен удел. Првата бројка веќе е извесна, бидејќи намалувањето на цените според анализите ги направи поскапи во просек за само околу 4000 долари во споредба со соодветен бензински модел. Својот придонес и го имаат и зголемените залихи на дилерите, заради што се очекува годинава да заврши со бројка меѓу 1,3 и 1,4 милиони продадени електрични возила. Веројатноста тие да бидат доволни да се постигне двоцифрено пазарно учество е помала, иако тоа на месечно ниво веќе е реалност. Статистиката кажува дека последниве месеци продажбата на електрични возила е за две третини поголема од соодветниот месец лани, но сепак се очекува годинава тие да ја завршат со 9%. Лидер на пазарот секако е Тесла, за чии автомобили моментално се одлучуваат 43% од купувачите.